1282 ученика треба да се запишат во трите средни општински училишта во учебната 2018-2019 година. Комисијата за образование, култура и спорт на последната седма седница на Советот на Општина Струмица констатираше дека основното 9-годишно образование треба да го завршат вкупно 853 ученика, од кои 563 од Општина Струмица, 63 од Новосело, 101 ученик од Општина Василево и 126 од Босилово. Комисијата констатира дека основното 9-годишно образование во учебната 2017-2018 година треба да го завршат од Општина Струмица 563 ученика, од Општина Новосело 63 ученика, од Општина Василево 101 ученика и од Општина Босилово 126 ученика или вкупно 853 ученика. Со предлог планот во учебната 2018-2019 година во средните општински училишта се предлага опфат од 1282 ученици распоредени во 38 паралелки со гимназиско и стручно образование во 11 струки и 28 профили, со што се овозможува целосен опфат на учениците полуматуранти од Струмичкиот регион. Воедно е обезбедена и можност за упис на уште 329 ученици од соседните региони кои имаат интерес на струките и профилите во Општина Струмица. Деновиве до Министерството за образование и наука доставено е и барање за воведување на нови образовни профили во Средното општинско училиште Никола Карев и Средното училиште Димитар Влахов. Со предлог планот во Средното општинско училиште со ученички дом Димитар Влахов Струмица за наредната учебна 2018-2019 година се предвидува воведување на нови профили: агротехничар, техничар за фитомедицина и поледелец во земјоделско-ветеринарната струка, како и пекар во хемиско-технолошката струка. Во СОУ Никола Карев Струмица оваа година и машинската струка се предлага две нови струки, и тоа: автомеханичар и инсталатер на цевкини водови, инсталатер за грејење и климатизација комбинирана и еден нов образовен профил – електроинсталатер и монтер. Воедно, оваа година по направена анкета од страна на наставниците во Спортската академија во Општина Струмица и околните општини, има интерес кај учениците кои тренираат фудбал во клубови и за упис во Спортска гимназија дисперзирана паралелка за фудбал. Пријавувањето и запишувањето на учениците ќе се врши во два уписни рока, јунски рок со две пријавувања и рокот во август со едно пријавување. Согласно Законот за средно образование, уписот во средно училиште е задолжителен.